Денеска сме повторно овде пред Министерството за финансии да го изразиме своето незадоволство поради ниските примања на вработените во Министерството за култура, Управата за заштита на културното наследство и Агенцијата за филм. Во петокот министерот Фатмир Бесими не ги прими нашите представници и во таа смисла сакаме да порачаме дека нема да се откажеме, ќе бидеме присутни секој ден и во голем број се до остварување на нашата цел, соодветна валоризација на трудот на вработените во овие институции. Со плата од 25.000 денари, која ја земат во просек 70% од вработените во секторот култура, месецот не може да се преживее. Затоа бараме подпишување на колективен договор и изголемување на платите по примерот на Министерството за финансии. Нагласуваме дека постоечкиот општ колективен договор не го ограничува правото и сега да се склучи поединечен договор на ниво на работодавец.